Добро дојдовте во процес. Многу нејаснотии, но и незадоволство предизвика конкурсот за вработување на лекари специализанти. Со мене во студиото на Нова е Ненад Лазаров од Асоцијацијата на специализанти и млади лекари. Добро дојдовте. Добро најдов, благодарам на поканата. Да поразговараме малку на ова за последните случувања, да. Ние веќе објавивме еден текст дека вработувањата на специализантите ги скара ВМРО и ДУИ, нели, според наши извори, економските директори не сакаа да ги подпишат решенијата од првиот конкурс за 28 специализанти кои, да кажам, на некој начин извисија, односно не се почнати да работат од 1 јули како нивните колеги, так, според новите правила. Не. До каде е работата? Дали бевте во Министерството за здравство? Ако бевте, што ви одговори? На жалост, морам на почетокот да признам дека е за нас голем проблем тоа што не е проблем. Сепак сте новинари и треба да имате информации, меѓутоа ние немаме никаква информација официјална повратна од институциите во кои што се уште има, да речеме, условно кажано спор некој каде што не се финализирани правно овие договори за колегите кои што влегоа на тие конкурси. Ние сме во постојана комуникација со Министерството. Од нив во овој момент... Што велат дека нема проблем? Она што го имаме како информација добиено е дека тој процес е во тек и дека ќе биде финализиран. Таков одговор добивме и ние, новинарите. Да, значи, од таа страна, што се однесува до Министерството за здравство. Од друга страна, оној правно-формалниот дел на целиот конкурс, што се однесува до Министерството за здравство и кандидатите, е завршен, бидејќи сите колеги од првиот конкурс уште пред повеќе од еден месец ги подпишаа договорите двострано помеѓу Министерството и конкретно кандидатите. Меѓутоа, проблемот настана каде? Проблемот настана што од бројката од 80-90 кандидати, околу 58, веќе добија и решение и од 1 јули започнаа со работа, но на звоните. 4 имаме информација, так, али добро, тука да не се, некаде, сега така, се извинувам така, ако има и некоја бројка. Да, може би нашата е грешна така, бројка. Меѓутоа, останаа спорни 28 колеги во неколку институции низ Македонија, од каде што до моментов немаме никаква официјална информација зошто е тоа така. Значи, апсолутно легално и формално правно е се во ред, нема никаков спор, меѓутоа институциите, тоест тие болници кои што и претходно ги спомнувавме, да не ги набројувам сега повторно, се уште немаат издадено решение за почеток на тој работен однос. И колегите се во една недоумица во моментов. Ние добивме реакција од повеќе од десетина од нив и на писмено со прашања, да, до нас. Да, така да ја прашам како тие реагираат? Па реагираат и се во една непријатна ситуација каде што, да речеме, најпросто и вулгарно кажано, они се израдувале дека конечно едно екзистенцијално прашање нив им е решено, а сега во моментов излегува дека може би има некој проблем за кој што, пак ќе кажам, официјално немаме ние потврда. И ние се обративме до сите, меѓутоа до дело до ние болници кои што се спомнуваат каде што не е формализирано се уште до крај и до овој момент се уште немаме добиено никаков одговор. Да појасниме, значи, јас веќе разговарав со неколку директори албанци во неколку болници и кажаа дека тоа е директива од ДУИ, од нивниот здравствен совет и се однесува на реципроцитетот, односно на непочитување на рамковниот договор. Возможно ли е да се почитува тој рамковен договор и како реагираат и вашите колеги албанци? Верувам дека си па и тие са лути. Да. Значи вака, до овој момент ние немаме воопшто ни една ни мала приметба, забелешка, приговор, било каков од колеги кои што беа дел од тој конкурс по ниеден однос, а најмалку по било какво прашање на реципроцитет, квота или што и да е. Мене ми е навистина жал што сме доведени во една ситуација, еве и јас конкретно и сите колеги, да воопшто разговараме за националност, што во медицина е тотално ирелевантно. Значи ние никогаш до сега, нити понатаму, ќе си дозволиме на таков начин да се делиме. Значи конкретно во медицината можеме да разговараме за квалитет и за што е тоа пружена крајна услуга према пациентот и дали е тоа соодветна и не. Разлики има во квалитет помеѓу колегите, затоа и на конкурсите постојат прописи и водирања, да. Апсолутно, да. Меѓутоа, овдека сега се вештачки, пак ќе потенцирам, вештачки се наметнува еден проблем кој што не постои. Зошто? Имаше одреден во првиот, па и во понатамошните конкурси. Имавме многу отворени позиции за кои што не се јавија кандидати воопшто. Па имаше места, да речеме, конкретно еве клиника за педиатрија. Ја споменуваме бидејќи таму имаме проблем. Беа отворени на првиот конкурс 5 места за кои што се пријавија само 4 кандидати.
и сите 4 влева. Едно место остана празно, што никогаш претходно не било случај. Значи, веќе зборуваме за, од една страна, и интерес, дали има за одредени позиции помеѓу специализантите. Предпоставувам дека се мисли на тоа дека Министерството требало да води грижа. За да како да води грижа? Зарем некој може да обезбеди кандидат? Не го објаснија тој дел, меѓутоа така се подразбира. Од друга страна, за нас како Асоциација на специализанти е неприфатливо и нема да дозволиме да се уопште мешаат квоти и рамковни договори у медицина. Особено не при вработување на млади лекари, ние сме исти. Дали сме албанци, македонци, турци, срби, но, небитно ни е нас тотал. Член од управниот одбор од вашата асоциација се повлече. Објасни ли зошто? Навистина не би сакал, значи не можам и не сакам да го избегнам прашањето, меѓутоа значи се повлече, точно е, меѓутоа без конкретно објаснување, ниту пак имаме информација дека се работи конкретно, повлекувањето е заради ова прашање. Ние до сега со тој колега имавме, он беше наш соработник од самите почетоци на асоциацијата, е сега дали се работи за коинциденција во ситуација во моментов или има некоја позадина, сепак би ве замолил него да го прашате, бидејќи коректно, ние имаме одлични односи, такви се надеваме дека и ќе завршиме понатака. Се надевам дека не е тоа причина, искрено. Добро, ке има, односно има три објавени конкурси со, колку што вие ми кажавте, околу 230 на 230 млади лекари. Како беа направени тие конкурси според вас? Дали е направена правична распределба? Дали се консултирани болниците? Дали е направена мапа и некоја стратегија специализантите како ќе бидат распоредени? Јас ќе се обидам во што е можно пократко и поопшто да го образложам проблемот. И како се распоредени, по колку? Вака, не знам, значи, сега се втората етапа со општи лекари, така? Втора етапа денеска, со општи лекари, денеска ги подпишаа сите колеги договорите. Останува отворен третиот конкурс, тоест повик на кој што се повикуваат, има 47 позиции за кандидати да се пријават за повик за примарна гинекологија, за специализации кофинансирани. Немам информација искрено до каде е тоа, се уште е отворен конкурсот, не би знаел колку има пријавено, меѓутоа, еве, генерално вака. Но, за... Но, морам да ве прашам, истиот проблем може да се јави со НИФ? Директорите да не сакаат да подпишуваат и за НИФ? Па, ако разговараме и ако логично размислуваме и по сила на аналогија, да. Бидејќи, еве, и од првиот конкурс, 28 се уште од различни институции. И ако е ситуацијата ваква како што е, најверојатно ќе се, да, и едно што ќе се пролонгира, друго би се пресликала ситуацијата и на тој повек. Како се правени овие конкурси? Чи видете вака, ова е еден проблем кој што во Македонија со специализациите конкретно од 94-та година никој воопшто не се нафатил ништо да направи. Сега ние, да како една генерација, приватни специализации, говориме за тоа е еден ентитет што вие сами си ги финансирате. Да, тоа е еден ентитет кој што никаде во светот не постои. До пред некоја година и Србија имаше нешто овакво слично. Во кратко да кажам, тоа се лекари дипломирани со лиценца за работа кои што се доедуцираат, тоа е специализираат, за која што специализација плаќаат 10.000 евра, во меѓувремену немаат никаков статус како вработени, немаат осигурување, немаат плата, не ни се платени дежурства. И тоа беше една поголема група до пред две години. Ние овој проблем го имавме на наша кожа, затоа решивме да се формализираме, направивме асоциација и од тука тргна целата работа, почнавме да правиме реални притисоци врз надлежната институција, што е Министерство, дека е крајно време веќе овој проблем да се отвори, воопшто да почне да се разговара. До предходно воопшто немаше разговор на нашава тема, него едноставно по инерција си оде работите. И сега што се случи? Значи, иницијално на почетокот пред две години зборувавме за некоја бројка од 500-600 приватни специализанти засегнати од ова прашање. И во еден момент пред неколку 5-6 месеци успеавме да дојдеме до една ситуација каде што наидовме на некое разбирање од Министерство и почнаа да се отвараат делумно конкурси за да се решава етапно овој проблем. Меѓу кои овие три конкурси што ги спомнуваме. Е, сега, ние до Министерството за цело време доставуваме податоци, некои груби бројки, по однос на тоа за колку колеги станува збор. И првиот конкурс, за кој што сега разговараме конкретно, броеше околу 90 на места, ако не се лажам, може би и 100 беа, кои што по она што ние како информација го добивме од Министерство, се отворени врз база на податоци од системот Мој термин. Тоест се отвара, се отвори место за специализација по оние специјалности каде што има најголем ред за чекање за преглед.
но се испостави дека ситуацијата на терен не е таква. На некои директори им се наметнаа буквално лекари кои што не им се потребни, а од други специјалности кои што имаат потреба, па нема. Да, да, видете, што е, збунувачки е за нас еден момент од ситуацијата, бидејќи имаме различни контрадикторни информации. Одредени директори велат дека не е така, дел од директорите викаат дека не биле консултирани, а ние официјална информација врз која што јас сега би можел здраво да застанам, немам. Е сега предпоставувам дека е логично да бидат директори на институции консултирани, по однос на тоа што е нивен главен проблем како дефицит на персонал или и така на така и така натака. Меѓутоа главниот проблем по нас, знаете каде е? Главниот проблем по нас е што имаме дефицит во многу области како специјализации, меѓутоа нема интерес и нема доволен број на колеги кои што се заинтересирани за тие работи. Па пак ќе кажам, имаше одредени специјализации, отворени конкурси за заработување на кои што недоволен број на кандидати се пријавија, па останаа и отворени позиции кои што понатака сега во наредните етапи ќе се преотворат. Од друга страна имаме колеги на специјализации за кои што условно кажано има преголем број во државава, па и државниот интерес не ги наоѓа нив како потребни во моментов. Значи, пак ќе кажам, ми сме потенцирале во многу наврати. За нас како асоцијација и генерално како колеги, еве и организации на страна, најбитно е ова прашање целосно да ги опфати сите колеги. Дали имате информација дека е направена некаква мапа според потребите на болниците? Или вас не ви објаснија, само беа отворени конкурсите, се израдуваа колегите ваши? Па може да се каже така, значи ние околу бројката на отворени места на овие конкурси не сме консултирани, ние чисто учествувавме во делот од преговорите каде што беше иницијатива да се отворат конкурси. Значи крајните бројки и финални на конкурсите се дадени од Министерството за здравство, објаснувањето ви го кажа. Сите насоки се од таму. Ние како асоциација две години веќе инсистираме државата да направи некој стратешки акционен план, во кој што напред со години би се знаело кој е кадровскиот потенцијал и што нас во иднина ќе ни биде потенцијално, бидејќи сметаме потребно, бидејќи сметаме дека тоа е единствен начин соодветно и навремено да се задоволуваат потребите. Бидејќи секој адхок решение секако дека ќе има пропусти некои. Имате ли информација дека еве вториот конкурс ми се чини за вториот сознецува дека се однесува повеќе на лекарите што завршиле на Штипскиот медицински факултет? Зошто таква селекција? Јас мислам дека официјално таква информација не постои. Тоа проструи меѓу колегите и во одредени медиуми, ние со таква информација не располагаме. Јас повеќе би рекол дека вториот конкурс по однос на оние бројки што се дадени како слободни позиции повеќе се однесува на градовите вон Скопје како позиции, а од кој факултет би биле и би потекнувале тие колеги, воопшто нити во критериумите не е ставено. Ние го имаме медицински факултет Скопје, медицински факултет. Но тоа лесно може да се докаже од каде се. Па, да се види. Финално кога би завршил конкурсот би можеле да разговараме дали имало одредена условно кажано протекција за тие колеги, меѓутоа не гледам како тоа правно би се извело, бидејќи се општи критериумите, се бара просек, се бара. Има ли партиски вработувања? Бидејќи има и такви реакции. Вака, за најодговорно можам да потврдам следно, можам да стојам позади ставот дека на овие три конкурси до сега, за прв пат, успеавме да издействуваме да одреден критериум кој што до сега не беше случај, биде испочитуван. Тоа е годината на специализација на специализантот. И тоа со доминантна вредност во однос на бодовите, со што сметам и до сега до нас нема ниједна приметба по однос на такво партиско вработување. За останати конкурси, предходно и сега и во иднина, не можам да зборувам, може би има. Коментари има секакви, меѓутоа овие конкретни конкурси, мислам дека поминаа, дека поминаа во еден добар ред и затоа на жалост ми е многу многу криво што сега сме доведени во една ваква ситуација да разговараме за нешто што по нас како асоциација безмалку перфектно протече до оваа ситуација. Не, целата ситуација води кон тоа, бидејќи на вистина голем број од директорите не биле консултирани и имаше реакција дури од албанските директори дека не само реципроцитетот, туку дали е консултирано и Министерството за финансии. Ние, вика, немаме пари за нивните плати да ги обезбедиме. Е така, се надевам дека не постои таков проблем, бидејќи тоа ќе го искомплицира овој случај, ќе не може да се финализира она што е наш крајен интерес, тоа да се збринат тие колеги и да
конечно го решат барем еден дел од колегите ова екзистенционално прашање. Не би сакал да шпекулирам на вистина и пак ќе кажам искрено се надевам дека не е така. Искрено се надевам дека се консултирани и дека постојат механизми и начини во држава како тоа треба и мора да се заврши до крај наставно. Затоа што сега ситуацијата што наложува, што понатака ние треба да направиме, беше прашање кое што вчера имавме состанок како организација и го дискутиравме. Значи, опциите кои ни се нас, да имаме толеранција и да оставиме уште некој временски период, не знаеме за какво време треба да збориме, колку да почекаме да се ова финализира, бидејќи пак ќе повторам, да министерство имаме информација дека ова ќе биде решено. Еве да имаме толеранција и врз основ на тоа дека е се летни одмори, па можеби тука нешто, значи се ова е една позитивна септември. Мисла. Па до септември нема да почекам. Тоа е многу време, бидејќи пак ќе кажам, од 1.7 веќе поголемиот дел од колегите започнаа и сметаме дека апсолутна ако за дискриминација зборуваме, онда ќе дискриминација тоа што дел почнаа 1. Септември, а другиот дел од истиот конкурс не се се уште почнати. И само за таква дискриминација би сакале да разговараме. Значи, пак ќе кажам, нема да дозволиме да бидеме вмешани во ниеден нити конфликт, расправија, несогласување, кое што може да наметне било какво прашање за неравноправност помеѓу нас по однос на националност како колеги. Тоа нити било, нити ќе биде. А по однос на партиска припадност? Видете, не можеме да судиме зошто, заради тоа што сите имаме со ова. Не имате таква информација дека се примаат партиски кадри? За други конкурси да. За други конкурси да, меѓутоа конкретно за овој не, затоа што ние се познаваме меѓу себе како колеги, особено на првиот конкурс од најразлични страни колеги влегоа. Може да го потврдиме тоа бидејќи е јавно достапна информација со име и со презиме да се види дека влегоа и членови од нашата организација, дури и членови од. Сте член на партија? Не, не, апсолутно симпатизер да. И едната и другата опција, ако ја кажам, ќе биде злоупотребена. На крај, на жалост, таква држава живееме и ќе го браниме ние правото на колегите да бидат политички определени. Тоа нема никаква врска, меѓутоа по однос на прашања што не засега. Колегите имаат право да бидат политички определени, меѓутоа министерството не смее да го прави изборот на тој начин. Доколку има таков избор. Се согласувам дека е така и еве јавно повикувам колега доколку има таков случај кој што располага со таква информација да се обрати до нас, ние веднаш ќе изреагираме. Апсолутно, да, бидејќи тоа не смее да биде во ниеден домен од општеството, особено не во медицина. Пак ќе кажам, за одредени други конкурси претходно имало до нас реакции, меѓутоа за овој за кој што сега разговараме, пак ќе кажам, беше наметнат критериум кој што човечкиот фактор го минимизираше. И тоа беше нашата поента всушност, да нема начин да одреден колега по ниеден друг основ биде подолен на таа листа со бодови, освен просекот и најдоминантно годината на специализација. Бидејќи сметаме дека е најправично да најпрво биде решен статусот на колега кој што е понапредна година на специализација, кој што е подолго време во ваков проблем. Од една страна, од друга страна, бидејќи е најсоодветна за државата, што побрзо да добие готов кадар, нели? Добро, како ќе планирате ли нешто, како ќе се доколку и понатаму се одвиваат вака работите, доколку и вториот конкурс исто така не бидат подпишани дело договорите, ќе реагирате ли како асоциација? Ние како асоциација веќе имаме формирано еден вид на правна комисија, бидејќи ние сме медицинари, сепак мора стручни лица да консултираме, веќе и консултиравме. И доколку ова во некој догледен период, ние прво ќе го почитуваме повторно на правило на академска толеранција, ќе оставиме уште некој овај разумен рок кој што ќе се надеваме дека ќе биде решено прашањево, доколку не во консултација таква одлука донесовме, ќе ги повикаме сите засегнати колеги на еден состанок на кој што ќе се одлучи, тоест они ќе одлучат како понатака ќе пристапиме. Сепак оваа држава има некои закони кои што ги штитат. Апсолутно и е недозволиво да на еден исти конкурс едни бидат вработени, а другиот извисат од било која причина. И се надеваме дека што побрзо ќе добиеме официјален и писмен одговор од институциите до кои што се обративме, до болниците каде што е ова случај, за да можеме врз база на таа една официјална информација и соодветно и правно да делуваме ако треба. Значи интересот на асоциацијата е интересот на специализантите. Добро, и на крајот уште едноставно кажано, што добивате со овој договор за кофинансирање? Два модалитети се паралелно. Добирате просечна плата? Така, значи... Некои 22.000, така мислам. Вака, во моментот на подпишување на договорот, колегите кои што добиле кофинансирана приватна специализација, засноваат времен работен однос до моментот на положување на специалистичкиот испит. Значи, до моментот кога ќе станат специализанти, со тоа им следува просечна
плата во износот просечната плата од минатата година. Што во моментот е околу 21.000. И меѓутоа, пак ќе кажам, малку е комплицирано за вака поширока јавност да сфати. Додека трае специализацијата. А после тоа им потоа може веднаш, да имаат право на вработување. Не право, него самиот договор им гарантира дека трансформација ќе се случи во редовен работен однос. Меѓутоа, кофинансирањето кај НИФ е, да речеме, они земаат плата. Меѓутоа, кофинансирањето на самата специализација е 20%. Значи, сепак 80% од специализацијата ќе платат колегите за сметка на тоа што земаат плата. Додека во вториот модалитет, каде што зборуваме за примарна гинекологија и примарна педиатрија, е обратно. Колегите не земаат плата, меѓутоа, кофинансирањето на специализацијата е 80%. Без плата. Со тоа што овие колеги добиваат гаранција дека ќе добијат договор со Фондот за здравство во примарно ниво и еден вид на субвенционирано пресметување на бодовите, оние капитациони што се по глава, по пациент. Ова беше еден добар начин да се реши проблемот со специализанти кои што во оваа држава и такако недостасуваат, ни целата држава, не само во Скопје, да се реши на ниво на држава. Трагична е нашата ситуација. Да не увозуваме од надвор. Не можеме да увеземе. Не дојдоа, обаравме од Србија. Да не ни бегаат надвор исто така лекарите. Видете, да не биде ова сега патетично, може би, меѓутоа, ја не познавам друга популација, освен одредени групи на тешки социјални случаи, како што знаеме од фабрики затворени, технолошки вишоци, ние сме на истото ниво, на жалост. А сме еден врв на академската средина у државава. Секој дневно дежураме 24-часовни дежурства, постојано работиме, ние сме прва линија. Вие на било која клиника да отидете еве вечерва, да се обратите за било какво здравствено прашање, профудар ќе биде специализант, гарантирам. Гарантирам. Имав прилика да видам скоро на ургентниот центар од сите хирушки клиники во ургентниот центар беше специализант. И додека средниот медицински персонал ротира во 3 смени, ние дежураме 24 часа континуирано. Многу често се случува после 24-часовно дежурство да се продолжи со редовно работно време. Значи, едноставно, пеколно темпо, а за сметка на тоа нерешени основни елементарни екзистенционални прашања. И повторно ќе нагласам, во моментот кога се израдувавме, кажавте дека некои работи ќе тргнат и ќе се реши, сега најдуваме на една ваква ситуација, која што искрено се надевам дека во најкраток можен рок ќе биде решена. Не смееме да дозволиме националности во ова прашање, бидејќи нема. Ова го тврдиме ние, кои што сме се директно. И политика, апсолутно да. Меѓутоа, конкретно сега прашањето е на некоја таква национална основа, што искрено ние добивме реакција од колеги албанци, чекайте бе луѓе, што се случува, од каде сега ова? Нема врска. Значи, нема врска. Меѓусебните такви партиски договори и политики нека... Може ли ова да е некој договор меѓу двете владеачки партии, ВМРО и ДУИ, па еве, ние примаме, меѓутоа тие обструираат. Можно ли е да постои таква алтернатива? Искрено, мозокот мој не може да прифати таква информација дека е возможно. Можноста постои, меѓутоа се надевам дека не е нешто такво искрено. Тоа се пари, нели? Се пари, меѓутоа пак имаме информација ние и официјално од министерството и затоа беше пред објавувањето на овие конкурси имаше еден неколку месечен период на евалуација, анализа на ситуацијата во која што имаме информации дека беше и тој финансиски дел особено разгледуван и дискутиран, ако не и примарно. Значи, првичното прашање беше тоа, да се изанализира кои се финансиските импликации од едно овакво, бидејќи сепак зборуваме за голем број на вработување. Значи, околу 200 колеги до сега, помалку или повеќе, тоа е една така интересна бројка, што од друга страна па нас не ни интересира. Нас ни е битно да ни се реши прашањето и да бидеме соодветно надокнадени за она што го работиме. Бидејќи искрено се надевам дека нема да дојде ден кога ќе мораме ние на друг некој начин да покажеме колку сме битни во здравство. А сме битни многу. Само еден ден да ги нема специализантите, ќе биде многу непријатна сликата. Ќе колабира. Па апсолутно да, не сакам многу употребам како термин, меѓутоа ја ви гарантирам дека многу малку документи пишани би излегле еве прво и основно од било која институција, понатака целиот процес ќе се закочи. Ние асистираме на интервенции, на операции, ние сме постојано активни. Чи ние не зборуваме за студенти, тоа јавноста мора да го сфати. Ние не сме студенти, па и студенти да сме, меѓутоа не сме, ние сме завршени доктори со лиценци за работа, со активни ангажмани кои што пружаме медицински услуги на пациенти. Затоа институциите понатака си наплаќаат од Фонд за здравство или како и да е. Значи пациентите се задоволни, еве досега искрено не знам дали постои некоја посериозна жалба за однесување, нестручност или било што од млад лекар.
сигурно младиот лекар ќе внимава два пати повеќе него. Да. Притисоците на професијата се многу поголеми за нас кои што допрва влегуваме во таа кариера. Ви благодарам на разговор. Благодарам на вас.